Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата го искажа практично својот став во однос на оваа измена на Закон за локална самоуправа со гласање во собрание по предлогот за скратена постапка, а тоа е дека ние сме против носењето на ова законско решение, затоа што сметаме дека на овој начин се нарушуваат демократските принципи на функционирањето и на поделбата на власт во државата. Исто така сметаме дека носењето на вакво законско решение, сосема принципиелно, е спротивно на уставните начела со кои што граѓаните ги носат одлуките за локалната власт, исто како што и за централната власт. Сметаме дека носење на вакво законско решение, во кое што без одлука на граѓаните ќе можеме да вршиме промена на градоначалници во одредени општини, на тој начин се одзема правото на граѓаните и се манипулира со волјата на избирачите. Така да, од тој аспект сметам дека сосема исправно е да кажеме јасно и гласно пред македонската јавност дека ваков закон не може да добие поддршка од Социјалдемократскиот сојуз и од коалицијата и сметаме дека кога станува збор за изборите, тогаш последниот збор мора да го има граѓанинот. Ќе се соочиме со состојба во која што веднаш после одржување на локални избори, избор на градоначалници и така натаму, повторно се создава пракса во која што ќе може од било која причина некој од градоначалниците да му престане мандатот, односно функцијата, и без при тоа да одлучуваат граѓаните, да до крајот на мандатот раководи некој кој што е определен како заменик градоначалник.